Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Минато сегашно Сиднина. И во оваа емисија ќе разговараме за уште еден стар занает, занает кој што долги години обстојувал во Велес и во околината. Станува збор за лимарскиот занает, па по тој повод денеска се наогеме во работилницата на Тодор Николов, каде што ќе ни открие нешто повеќе за овој занает. Дали може да ни кажете како почнавте вие да се занимавате со овој занает и од кого впрочем го наследивте овој занает? Ја се занимавам овде кај сум од малечок, од 56 година, од 5 години, 51 сум. Да, 56, 5 години сум овде кај ја, кај татко му помагав. И почнав да учам занаја. Вашиот татко работел со овој занаја, се занимавал долги години, едноставно вам убила неговата животна екзистенција. Дали тој работел во устава работилница уште во минатото каде што го почнал и занаетот или пак може би во некоја друга работилница? Прво работел, гучел занаетот во Скопје. Потоа се префрлил во Велес и прво безистен што беше таму доле, безистен. Таму имаше дукен, па се во купува дукен и во дукен од 60-та година па до денеска ја го заменувам татко ми, уште починат и така. Доаѓавте ли често во неговата работилница како мал да го гледате како ги изработува лимарските производи? Кога сум бил слободен, сум идел само. Нема мора да идеш одек. Беше таков зборот и ја сум обрзал према таткови и идев само. Помагав. Кога би ја бил слободен, кога не одев на школу, идев слободен во време, кога ми е одек, го мирев слободното време, у Дукедов. Што најчесто му помагавте на вашиот татко? Држање на корита, сечкање, лепење на канти, на било што да ми даја работа, он, ја извршував работа. А што е она што во минатото највеќе луѓето го бара и има потреба од овие лимарски производи? Сите порано не било пластика, се било од лим. Па се, буквално се. А сега пластиката го уништува лимарскиот занает. Има замена, многу работи на вој занает. И вој занает при умирање е готов од пластиката. Дали со вашиот татко може би доаѓеле и некои калфи во неговата работилница, имале калфи кои што доаѓеле и го учеле овој занает? Е, тоа е трагично. Зошто? Никој не ќе те учи занает. Никој. Баш буквално никој не ќе. А што е работа? Не знам. Ама буквално никој не ќе. Нема заменик и некој да го подучи. Ко пример, моот син, го терамо да го учи занает, овде се има и алати, се има. Он не ќе да работи. Кога мол се, не може да натирам, а камо друг ќе да ми дојде овеќе. Тоа значи дека вашиот татко цел живот работел сам во неговата работилница. Вие, како што напоменавте на самиот почеток, доаѓавте во неговата работилница, ги гледавте сите овие нели лимарски производи и после тоа некако се приориентиравте и вие да започнете со овој занет. Како течеше сето тоа? Овој занет беше у душа влезен и ако не дадам денеска на мнаги, јас сум бил као болен човек. Као болен дете, малечко. Стално сум бил одека. Ми било кејф да работам, да помагам. Од кога вие почнавте тука да работите во оваа работилница? Сега ја кажав од малечки нози. На 5 години влегов во Дукенот. И тоа, кога сум слободен, обавезно идев одека да ја помагам. Било што ќе ми даде татко ми работа, помагам. Во овој период најчесто луѓето имаат потреба од вадалки за расад правење, исто така имаат потреба да купуваат и котлиње за млеко. Како ги изработувате сите овие производи? Овие производи се рачно. Се рачно ги производуваме. Ништо машински нема овдеќе. Се рачно се производуваат и се трошат. Во овој период се трошат. И не може да стасаме. Оти само, јас сум последниот ливар у Велес за нечија па со дуќан. Првиот, со последниот. И сега прекупирана работа. Се барат услуги некои да се завршат. Тоа нема за нечи више. Кои се необходните работи и материјали кои што ви се потребни да ги имате за изработка на овие производи? Па лим. Лим треба и поцинкуван и декапиран за ќумци прајање. Црн плех или го викаме ни обично. Дали оваа работа е тешка и макотрпна додека ги изработите и додека дојдете до финалниот производ? Па секоја работа со чукање е тешка.
Секоја, што да произведеш, мораш со токму да мавнеш, со чекан, и тоа е, се рачно работеќи, физички работа, практички вузарет, физичка работа е. Од прилика колку време ви е потребно за да ги изработите овие материјали, овие производи? Па сега зависи, дали правам 5, дали правам 20, правам. Ако правам 20, ми треба 20 дена да ги направам сите да ги завршам. Ако правам 5 дена ми треба. Обично, кој најчесто доаѓа во вашата работилница? Дали може би тоа се само граѓаните на Велес, доаѓаат луѓе од селата или пак и од околината? Па за вадалки и за мазење млеко, се повеќе од селата. У градов нема такви работи. Нема расади, не прават у градов, немаат фарми, овци или крави или шо било. Нема у градов, по селата, околината. А ќе може ли да ни ги кажете, пошто тука еве гледаме во вашава работилница повеќе алати, што највеќе користите додека ги обработувате лимарските производи? Највеќе токмакот. Највеќе токмакот. И чеканот. А од овие вака тука? Тие сите помалку, кога ми треба, зависи што работам, и си имам секој алат го имам, и секој си имам своја намена, алатот. Споменавте дека поголемиот број од овие производи кои што ги правите рачно. Дали може би некогаш употребувате машина? Да, имам машина. Оваа позади мене, една. И позади таму, за другата машина, тоа за кругови вртење и за фалцови прајање. Во вашата работилница исто така можете се забележат и голем број на кјумци. Како тие ги изработувате и дали луѓето имаат потреба од овие производи? Потреба имаат таму од есено време и зимоска има работа и се трошат. Има поборувачка има. А летен период кјумци никога не му треба. Треба вадалки. Треба котлиње за мазење млеко. Тие работи одат. Тие ги бараат. А сега во моментов што може да ни изработите? Сега ќе ви покажам како се прави котле. Замазиње млеко. Накратко да им објасниме на гледачите што сега направивте во моментов. Уметал, правам круг за котле. Тоа значи дека обично оваа машина служи за виткање на лимот, така да, за правење да, кругови. За лимот. Понатаму применувате на друг дел од машината? Да, не на оваа машина, ова на железо да ги чукам. Зошто сега го чукате лимот? Сега го чукаме лимот за да се оформи котлето. Кој е следниот процес после ова чукање? Се на оваа машина одиме, го вртиме. Кошариме, за да биде појако. И вака лимот слаб е. Кога се оформи до машинава, се стварнува самиот лим. Ева сега е оформено котлото. За понатаму ќе работа. За што служи таа машина? Ова машина служи за шарење на котлињата и да ги ојача котлињата. Без оваа машина ништо нема. Дали на оваа машина ги изработувате само котлињата или и другите лимарски производи? Сите лимени работи на оваа машина мора да поминат.
Колку време вас ви беше потребно за да го научите овој занает? Па од малечок ќе работам. И така. А што мислите, тежок ли е занаетот? Абе, ако го сака со љубов занаетот, лесен секој занает. Ако го сака занаетот. Ако не го сака, џабе ти. Вашиот татко живееше ли добро од овој занает? Да, да, да. Па тогаш немаше пластика, тогаш немаше. Се беше олим. Корита, немаше баш пластични. Што не може, корита ново. Таа немаше стаса на корита. Е, сега го ти на ваа машина. Како што можеме да забележиме, во оваа работа треба да бидете и доста прецизен. Дали тоа значи дека ова е и тајната на овој занает? Секоја прецизност, се олеснуваш работата. Нема поправки, нема, тоа е. Ого, завршив со машината, сега почнем рачно да го чукам овек. Вене се. После пак ќе се вратам до на машина. Рашно да работа, сега се преподуваме па на шарење. Малко со ова шарење, со ова машина, се украсува.
А луѓето најчесто какви котлиња ви бараат? Највеќе 15 е по-големите. А тоа бараат некој 5 литра, козече ако има, и така, мамалешки ги бараат. Дали изработувате и канти за чување сирење? Не, тоа машински се прати. Тоа машина ги прави. Кога ова добро ќе го оформите, што е следното? Следното е се става и газерот на котлето. Не е саке види. Почитувани гледачи, ви ги откривме таните на лимарскиот занает. Во следното издание на емисијата Минато сегашно Сиднина, ке ви ги откриеме таните и на некој друг стар занает. Ви закажувам повторно средба за 7 дена.